Од четврток, 1 јуни, повеќе нема да важи мерката на владата за замрзнати цени на дел од земјоделските производи, но и за белиот и полубелиот леп, брашното, маслото за јадење, јајцата, оризот, тестенините, млекото и млечните производи, а се одмрзнуваат и цените на хигиенските производи, како пелените, тоалетната хартија, влажните марамчиња, хигиенските влошки. Дел од граѓаните кои ги анкетиравме велат и замрзнати и одмрзнати цените на производите се високи, посебно за оние граѓани кои што се со ниски примања. Јас и досадно осеќав дека се нешто замрзнати. Мислам дека бадијала е беше се. Дали одмрзната или замрзната се исто е. Цените се до плафон сегаде. Што да се случи? Хаос сме. Да. Катастрофа, цел народ страда. Што се одмрзнуваат, што се одмрзнуваат, ништо не се одмрзнува. Домати и ова, она, ништо. Е. Високи се цените? Па високи се, примањата се ниски, ово, она, луѓето не се вработени многу дело. Сепак, треба да се одмрзнат цените, затоа што е веќе излегува и наши производи. Така да, нека има потреба да се држат. Па високи, се уште држат високи цени. Некој не се придржува на одлуката на владата и така да, затоа следува и казни. Па, ако треба да се одмрзна, ќе се одмрзнат. Не знам што да кажам толку многу, кога замрзнуваат, одмрзнуваат, не знаеме ни на пример и ношто е. Али тоа е тоа, тоа е на владата одлука и не знам друго што да кажам. Кој знае што може да види? Никој не знае. Може да види полошо. Тоа е сигурно. Мислите полошо да одат по високи цените? Сигурно. Немам довер на ова влада и не сакам да разговарам. Не сме задоволни никако. Не оправдувам. Колку беше намалено, па да ги одмрзнат цените, така да ништо не гледаме подобрување. Ништо. Мора да се одмрзнат цените, затоа што тие беа замрзнати преку поскапувањето на струјата, не? И сега би требало да се вратат на слободно формирање на цените. Исто е, да одмрзнат и да замрзнат. Исто е. Никој не се раководи према владата. Не се осеќа ништо, не знам. Ни за мрзото, ни за мрзото. Исто за нас, за пензионерите. Цените тоа е игра, се знае цените. Шо, на доматите, на пиперките, сипајат се цените. Шо, ќе замрзни или ќе ги одмрзни. Тоа е игра на владата. Не е бурет, него тие да се ги вратат и осуднете на сто, шо ги зедоја, шо ги зголемија платите. А цените се добри, бава инфлација. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битиќи денес образложи дека цените се одмрзнуваат од и се што досега ја кревало цената е нормализирано. Сите предуслови кои што треба да се исполнат за да останат цените на исто ниво, па може би и дури очекувањето да бидат помали се направени. Сите предходни услови кои што беа креирани за да се зголемат цените, сега ги нема. Електричната енергија не е на цената на која што беше, цената на суровини е намалена на светските берзи. Тоа значи дека и тие кои што произведуваат, но и кои што тргуваат, имаат услови реално да ги задржат на малините цени, како што беа замрзнатите цени, дури и да одат надолу. Ние видовме дека на пазарот на трговија со зеленчук, дека природно они се намалија дури за 40% од замрзнатите цени и затоа одлуката е да се одмрзнат. Ние имавме состанок минатата недела во Стопанска комора. Убедувањето е дека нема да има големи оселаци, т.е. наплив на зголемување на цени, но сме спремни будно да го следиме, ако евентуално тоа се случи, како и претходно да реагираме. Но мислам дека нема услови за тоа. Вчера и министерот за економија Крешник Бектеши кажа дека нема да продолжи мерката за замрзнување на цената на земјоделските производи, имајќи предвид дека цената на одредени производи веќе е пониска од утврденото ниво. Инфлацијата во делот на прехранбените производи нагло се намалува, така што очекуваме во јуни инфлацијата во земјата да биде пониска од 10%, рече тој.